Драматичните настани во Европа, предизвикани од руската инвазија врз Украина, ги вратија мирот и стабилноста на континентот на дневниот ред. А во новиот контекст, Западниот Балкан е посебно ранлив. На годинешниот Преспа форум ќе дебатираме за најзначајните политички и економски теми со кои се соочуваат во моментов и Европа и Западниот Балкан, со посебен фокус на безбедноста и демократските процеси кои се под закана. Трансатлантските врски се засилуваат, меѓутоа новата студена војна носи геополитички предизвици, од чие решавање ќе зависи нашиот успех во борбата против авторитарните лидери. Каква ќе биде иднината на Западниот Балкан, како ќе изгледа Европската Унија на иднината? Ова се само дел од темите на кои ќе разговараат влијателни, национални и меѓународни имиња од областта на економијата, политиката и безбедноста. Се гледаме во Охрид.